Денес во Македонија времето ќе биде променливо облачно, но во западните делови можни се слаби локални врнежи од дожд, а тоа важи и за Полошкиот регион. Температурата денес во Тетово се очекува да достигне околу 11 степени, а попладне ќе почне да дува и умерен југоисточен ветер. Од утре па до среда подрачјето на Македонија ќе биде под влијание на влажни топли воздушни бранови од Медитеранот кои ќе условат пооблачно време, врнежи од дожд и нестабилност. Пообилни врнежи ќе има во западните и југоисточните делови. Повеќе врнежи се очекуваат во попладневните часови. Така и утре преку денот променливо облачно, меѓутоа доцна попладне и кон крајот на денот ќе има поројни врнежи од дожд, што локално ќе бидат проследени со појава на грмежи. Во Тетовско условите за појава на грмежи се мали, меѓутоа не се исклучени. Ќе дува засилен југоисточен ветер, утринската температура ќе биде околу 5 степени над нулата, а дневната до околу 12 степени. Слично време и во вторник, значи променливо облачно и нестабилно во попладневните часови со врнежи од дожд. Температурата сѐ уште ќе биде релативно висока. Во среда се очекуваат помалку врнежи, значи особено во препладневните часови, а стабилизација на времето кон крајот на следната работна седмица. Деновиве на Попова шапка се одвиваат Шарпланинскиот куп. Какви се најавите за планинските предели? За жал, значи, немаме чисто време, ниту денес, ниту утре. Меѓутоа, денеска не се очекуваат некои врнежи, така што ќе има и сончеви периоди, додека утре, исто така предпладне, нема толку лошо да биде времето, иако ќе дува засилен јужен ветер, што може да биде дополнителен проблем, а во попладневните часови ќе има поројни врнежи од дожд и снег.